Свети-Николското основно јавно обвинителство ќе ги истражува причините за сообраќајката помеѓу автобус и камион. Истата се случи вчера попладне во близина на свети-николското село Мамутчево. Билансот од несреќата, освен причинетата материјална штета, се повредени 23 лица. Во незгодата, двајцата возачи и 21 патник од автобусот се здобиле со телесни повреди. Повредените се хоспитализирани во велешката болница. За сега нема информации зошто дошло до судир помеѓу автобусот со штипска регистрација, управуван од 54-годишниот велешанец Б.А., и камионот марка Сканија со скопска регистрација, управуван од 31-годишниот скопјанец М.Ј. Иако овој дел од патот е рамен и доволно широк за разминување. Токму овој важен детал од сообраќајката што вчера предизвика неколкучасовен прекин на сообраќајот, ќе го истражува Основното јавно обвинителство од Свети Николе. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од полициската станица Свети Николи. Се работи на расчистување на случајот. Последната сообраќајка е четврта за период од 6 месеци на оваа делница од магистралата Штип-Велес.